Кратка поука за практичен богоугоден живот. Што има денеска Господ да ни каже како ние да го живееме животот? Читаме од Новиот Завет, од послание на апостол Павле до Ефесјаните. Вели: Отстранете ја подалеку од вас секоја огорченост, јарост, гнев, викање и хулење, заедно со секоја друга злоба. Бидете еден спрема друг добри и милосрдни, простувајќи си еден на друг, како што и Бог ви прости во Христа. Драги мои, некои работи се едноставно многу едноставни да ги спроведеме во нашите животи. Не треба многу. Ако ни е многу тешко, тогаш Бог може да ни помогне во молитва. Вакви работи сме должни секогаш да постапуваме еден спрема друг, затоа што Бог ни нареди дека една, односно втората најголема заповед, дека е да го љубиме својот ближен како самите себе си. Да размислиме како се љубиме самите себе си и дали другите ги љубиме на истиот начин, на истото ниво. Овие се едни од советите, односно поуките, со кои апостолите не учат во името на Господ. Божи благослов.